Прилеп се одржа второто издание на уличната атлетска трка „Че трчаме“, на која што учество зедоа над 1400 натпреварувачи од повеќе градови на Македонија. Трката се одвиваше низ прилепските улици во централното градско подрачје, поделена на две рути, кои што беа долги 5 и 10 километри. Прилеп беше еден од поголемите градови кој беше без ваква атлетска трка, но можам со задоволство да кажам дека ова и минатата година имаме повеќе од успешен настан и затоа, како што напоменав претходно, ќе целиме кон полумаратон и маратон. Денеска ќе видиме супер интересна трка, брза трка, која што ќе биде со многу докажани наши македонски атлетичари и атлетичарки, меѓутоа и исто така привлекува внимание кај публиката која што се повеќе и повеќе се занимава со трчањето, тоа го смета за еден стил на живот. Трчањето станува се повеќе популарно кај нашите граѓани, особено кај младата популација. Скоро секоја недела во некој наш поголем град се одржуваат вакви трки. Трчањето е во експанзија, сега буквално нема град кај нас каде што нема ваква трка. Јас од 2010 година редовно учествувам на сите вакви настани. Од Скопски маратон започнав и редовно на сите. Искрено му препорачувам на секој еден за пред се да се грижи за своето здравје. Не мора да се биде прв, доволно е да се испадне од дома, од креветот и да се трча. Vranjski maratonci se često Маратонците од Врање често пати учествуваат на скоро секоја трка во Македонија. Овој пат сме околу 20 мина кои што ќе учествуваме на трките од 5 и 10 километри. Ние како клуб пропагираме здрав начин на живот и сите да спортуваме. Трката има паричен награден фонд од околу 2500 евра, кои што беа поделени како награди во машка и женска конкуренција за освоено прво, второ и трето место, а додека четврто и петто пласираните добија ваучери од спонзорите. Секој пак оној што ја заврши трката доби медал.